Градоначалникот на Ново Село заработи кривишна пријава од МВР под сомневање дека сторил кривишно дело злоупотреба на службената положба и овластување, додека тројца вработени од општината се лишени од слобода, оти со службено возило, разнесувале изборен пропаганден материјал. Според полицијата, градоначалникот на Ново Село Блажо Велков дозволил на вработените од општината да управуваат службено возило Голф без патен налог, а во него да превезуваат пропаганден изборен материјал, натоварен од печатницата во Кочани за кандидатите за градоначалникот една политичка партија за повеќе општини. Според МВР, од страна на судија по претходна постапка била издадена наредба за претрес на службеното возило кое немало патен налог, при што биле одземени 6000 плакати пропаганден изборен материјал. Лицата кои го превезувале материјалот биле фатени на пат од Струмица Радовиш, лишени од слобода и изведени пред јавен обвинител. Градоначалникот на Ново Село Блажо Велков ни изјави дека е затекнат како од ситуацијата, така и од кривишната пријава. Вели дека вработениот од општината на своја рака го зеле службеното возило, зашто ниту бил информиран, ниту пак дал наредба. Најави дека ќе превземе мерки за санкции против вработените и дека самиот чин е хајка од политичкиот опонент.